Традиционално, Управата за јавни приходи и оваа година организираше крводарителска акција под мотото „Дарувај крв, дарувај живот“. Во соработка со Институт за трансфузиона медицина, акцијата уште еднаш ја потврди важноста на солидарноста и хуманоста. Акцијата „Дарувај крв, дарувај живот“ не се организира за прв пат во Управата за јавни приходи, значи редовно, традиционално се организира по повод Денот на даночните службеници, Свети Матај, некаде во месец ноември секоја година, но еве овој пат излегуваме и надвор од тој термин, со што покажуваме дека солидарноста и хуманоста се еден солидарен гест. И секако дека секоја единица крв што ќе биде дарена, значи помош да се спаси нечиј живот, и тоа е најголемиот и најзначајниот придонес. Директорот на Институтот за трансфузиона медицина, Амир Елези, упати апел за хуманост и зголемување на бројот на дарители на крв. Воедно и јас сакам да истакнам дека кога ваквите акции се организираат на такво ниво и кога и директорката и заменикот по личен пример, заедно со вработените се тука за да промовираат еден ваков хуман акт и гест, сето тоа многу ни значи за унапредувањето на крводарителството и за зголемувањето на бројот на дарители на крв. Секоја една помош може да спаси многу животи, е пораката од денешната хуманитарна акција.